Очигледно, забелешките процедурална од страна на пратениците на опозицијата не допреа до вас и констатацијата дека и порано се правело вака не дозволува понатамошно кршење на деловникот. Од тие причини јасно ви укажавме и покажавме, согласно деловник, дека верификационата комисија престанала да постои после првата конститутивна седница. Вашите недокажани објаснувања не ни даваат за право да веруваме дека ќе ги почитувате забелешките и она што деловнички е предвидено согласно деловникот за работа на Собранието. И од таа причина пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ во понатамошниот тек на оваа седница и на седниците за верификација на мандати нема да учествува. Ќе ве оставиме веќе кога не примате една добронамерна деловничка сугестија, да крајно неделовнички ги завршите верификацијата на мандатите на останатите пратеници кои што ќе следуваат и понатаму, па како сте почнале, така и да завршите со верификација на мандатите на другите пратеници.